Regionot da ga iskoristi parite od Evropa, ova denes go porača Евроамбасадор од Самуел Жбогар од Кочани подсетувајќи дека парите од европските фондови ни се поблиску од кога и дае. Тој не доведе до овој момент да организираме овакви работници за ваков вид, затоа што сметаме дека е првично, две причини. Првата причина е за да ги информираме граѓаните, граѓанскиот сектор, бизнис секторот за сите тие можности за кои што се понудени преку европските фондови. Денес во Кочани беа презентирани практични инструкции за тоа како полесно и подобро да се дојде до европските фондови. We got a lot of information about how we can better. Значи веќе сме инспирирани да ги подобриме нели овие работи со тоа што ќе се понудат и обуки за луѓе, ќе се селектираат луѓе во секоја општина кои што ќе бидат тие фокални точки, фокусни точки, шампиони кои што ќе бидат контактот на Европската унија со граѓаните за да ги дознаеме тие потреби да побргу се решаваат. It already inspires because very very soon we will. Патот на државата кон Европа секако дека води и преку општините. Од тука тие се битен чинител во зајакнувањето на капацитетите во сите сегменти. Навистина, ова беше една убава прилика да сите ние кои бевме присутни, имавме можност да ги слушнеме сите информации кои ни се потребни понатаму за аплицирање во делот на користењето на европските фондови. Значи, господинот Бертолини на многу пластичен начин ни укажа на сето она што треба да внимаваме, како и на пропустите и недостатоците кои тие ги имат приметени во досегашното работење. Денешната посета на Кочани од страна на Евроамбасадорот Жбогар беше дел од кампањата ЕУ за тебе.